Граѓаните од Македонија кои живеат и работат во Германија имаат проблем со признавањето на македонските возачки дозволи, поради што не се во можност да управуваат возило подолго од 6 месеци. Иницијативата за организирање петиција, што ја започна на почетокот на април, трае 30-тина дена. Во тој рок треба да се соберат 50.000 потписи, со што ќе може да се влијае врз Германското сојузно министерство за сообраќај. Според тамошните законски прописи, по пријавувањето адреса на живеење во Германија, во рок од 6 месеци истекува важноста на македонската возачка дозвола, а истото важи и за оние наши сограѓани кои македонските ги замениле со возачки од другите земји на Европската Унија. Еден од иницијаторите на петицијата што го контактиравме преку Скајп вели дека повикани се сите граѓани, без разлика дали се засегнати или не со овој проблем, да помогнат за собирање што поголем број потписи. Досега имаме голем одзив на потпишување, но ни треба уште повеќе, затоа даваме до сите телевизии, до македонските граѓани да ни дадат поддршка, која што може да ја даде секој без ограничување на возраста, на тој начин што влегува на страната на петицијата, onlinepetition.de, се потпишува име, презиме, адреса и земја од која што потпишува, но многу важно е после тоа на емајлот кој што го напишува во линкот, стигнува еден друг линк кој што треба само да го потврди. Без потврда на тој линк, исто како да не сте ја потпишале петицијата. Со оглед што македонските возачки дозволи не се признаени во Германија, нашите сограѓани се принудени да го полагаат возачкиот испит од почеток, а тоа чини околу 2000 евра. Петицијата има за цел да, како што кажав, да го забрза процесот за признавање, затоа што овој процес е веќе долго време заглавен во административните лавиринти, но заглавен и од наша страна, не само од германска страна, така што би сакале да се подигне свеста и на македонските институции да го разгледаат овој проблем и да ни помогнат. Носителите на иницијативата сметаат дека со нејзиното успешно завршување ќе имаат аргумент повеќе да се забрза целата процедура која трае со години. Освен со потпишувањето на петицијата, тие ги повикуваат граѓаните во Македонија и оние кои живеат во странство да го споделуваат линкот на интернет со свои пријатели и роднини, за да се зголеми одзивот и што помасовно да се настапи пред германските законодавни служби.